Чувствувам посебни емоции после година и пол да се вратам во некој нормален светно обкружување, во средината која што беше на времето наша работна средина, па потоа таа средина ја променивме. И на вистина, искрено се надевам дека она што ќе следува во блиска иднина, ќе го промени и контекстот на работа и на наставниците, и на учениците, и на нас како едукатори на идни наставници и професионалци во делот на креирањето на некакви образовни политики. Токму заради тоа, една мала провокација до вас. Дигитализација. Дали е тоа предизвик, потреба или нешто сосема друго? Се надевам во периодот после излагањето ќе имате можност да го отворите и може би дебатирате ова прашање. Оно што сакам да го кажам пред овој компетентен аудиториум е од каде почна приказната за дигитализација на наставниот процес, особено наставниот процес по математика, каде што јас се чувствувам своја на своето, затоа што сум професор по математика. Велувам следниот слайд. Ова што го гледате е во суштина нашиот почеток. Почетокот беше 2015 година, со поднесувањето на апликација за проектот Математичко лабиринт, негово гарантирање и негово завршување во 2018 година, каде што како продукт излезе првата интерактивна книга по математика за средно образование. Тогаш и не знаевме што правиме и како правиме. И дали тоа што го правиме, треба да го правиме или не треба да го правиме. Што се случи? На 16. септември 2021 ни стигна наградата од Европската комисија за образование и наука, подпишана од комесарот Марија Габриел, дека нашиот продукт, математички лабиринт, интерактивна книга, е добитник на Европската иновативна Европската награда за иновации во наставата во делот на средно образование. И навистина, кога ќе добиеме таков инпут, т.е. таква информација, човек и не може да не биде среќен, затоа што некој ја препознал нашата работа, ја користел во времињата кои што се случија последните две години потребата од дигитализација, од настава на далечина, потребата од мешана настава, така што, иако може би во Македонија и не сте чуле за таа интерактивна книга, таа интерактивна книга е дел од наставниот процес во сите држави на Европската Унија. И на вистина, многу ми е драго што мојата идеја и идејата на мојот колега, тогашен наставник во средното училиште, гимназија Кочорацин Веле, со сегашен мој колега на Универзитетот Мајка Тереза, професор доктор Зоран Трифунов, визионерски го најави она што во моментот се случува во нашата држава. Ова е флаерот на проектот Математички лабиринт. Ако го погледнеме од оваа дистанца, ќе видите колку ние сме биле и дизајнерски, може би неподготвени, да го направиме она што сега се прави на многу поинаков начин, но сакав да ви покажам, значи, како евалуира потребата од дигитално образование кај секој од нас. Следната приказна е проектот Математичка дебата. Тоа е проект кој што беше под моја координација во рамките на
Университетот во Оце Делчев почти како носител. Што се правеше во овој проект? Значи, баравме извонредност во математичкото образование преку мотивирање на учениците да практикуваат математика. И она што сакам посебно да го истакнам е платформата Е-дебата. Можете да ја видите на на лентата најгоре во десниот ќош. Значи, ние веќе имаме европска платформа за учење математика. Нашето Министерство за образование и наука не знае дека има, а го финансираме. Го финансирала Европската Унија. Значи, сме искористиле ресурси и сме ја направиле таа европска платформа која што со малку прилагодување можеше да биде и национална платформа. Сега она што се случува, креирањето на дигиталните учебници, се направени, еве, ќе кажете може би на крајот и вие, не толку професионално, колку што се можностите на платформата која што беше креирана во нашиот проект Математичка дебата. Затоа она што го кажа председателката на Сдруженијето, ние треба да се познаваме, ние треба да соработуваме, ние треба да споделуваме информации, ние треба да ги користиме ресурсите за да си помогнеме на самите себе. Што се случува во моментот со оваа платформа, заради тоа што веќе нема финанси в проектот, а поминаа 2 години од неговото завршување, таа е ставена под стендбай, т.е. на чекање, може би ќе се најде некоја фирма или некоја организација, или може би некоја следна апликација, па ќе ја обновиме, ќе ја дополниме, ќе ја доработиме и ќе ја ставиме во функција на наставно-образовниот проект. Она што во моментот го работиме е проектот кој што е во делот на образование за возрастни, Learners Not To, или креирање на околина за поддршка на луѓето кои што се над 45 години, а имаат проблеми во прилагодувањето на нивните компетенции со потребите на работното место. Зошто ова го кажувам? Ова го кажувам во контекст на она што го спомена и претходно нашата соговорничка, дека ние мораме да го промовираме до животното учење и дека мораме да работиме постојано на подигање на нашите знаења, вештини и компетенции. Европската Унија забележала дека недостигот на математички и дигитални компетенции е огромен, кај работоспособното население. Заради тоа што сега сме во интензивен развој на економија базирана на знаење и не знам која поред технолошко-дигитална револуција. Брзината на тие технолошки обштествени промени не можат да ја следат генерално инертните образовни системи, затоа што додека ние се промениме, потребите за некакви други знаења, вештини, компетенции стануваат се поголеми и поголеми. Заради тоа, повторно ја користиме дигитализацијата да им помогнеме на луѓето кои што имаат потреба од вдугатување на математичките вештини. Да можат да се пуштат во работа. И последниот проект е проект поврзан со мултикултурата, т.е. како да им помогнеме на нашите ученици кои што доаѓаат од средини, кои што не се, да речеме, од нашето обкружување, да речеме, наши селеници од странство се враќаат во Македонија и така натаму. И повторно имаме електронска платформа. Она што беше мој предизвик,
во целата оваа приказна е како овие работи да ги поврземе и да дадеме и обштествена одговорност и придонес кон развојот на новото образование во Република Македонија. И аплицирахме и го изготвивме првиот дигитален учебник по математика. Не би сакала многу да зборувам за него, бидејќи веројатно веќе сите го имате и разгледано и имате некое свое мислење. Но она што сака можете понатаму да одите, содржи дигитални алатки за поддршка на учењето. Уште малку. Е, сега одговорот на ова прашање. Дали очекувањето од дигиталниот учебник се исполнети? Еве прашање за дискусија. Така е. Дали она што го добивме е навистина дигитален учебник? Ако не, каде затоа и процесот? Дали работевме тимски во таа процедура на изработка на тој дигитален учебник? Дали е оставен простор за подобрување и така натаму и така натаму? Генерално мислам дека поставивме добра основа да се развие навистина добар и користен дигитален учебник, но времето ќе покаже дали ќе успееме да ги постигнеме и очекуваните резултати од она што ние го кривиравме како продукт. Ова е авторскиот тим кој што го направи тој прв дигитален учебник. Јас сум координатор на тој тим, колешката Валдета од училиштето во Тетово, од Беленски наставник, и колегата Добри Новец од Основното училиште во Крива Пала.